Konstrukciji i montaži. Voskulptorskata umetnost rešavački elementi se materijate i volumenot. Plastikata ne može da bide dvodimenzionalna, ta može da bide samo tridimenzionalna. Ušte su samo to sečenje i svitkuvanje na tenok list dostignuvame plastični vrednosti. I crtežite na Picasso montirani pravoagolno i den na drug preodjat od slikarstvo to među skulptorskite konstrukciji i montaži. Тенката мембрана која е во живиот свет расната меѓу носечката конструкција на коските може би ги потикнала скулпторите да создаваат нови уметнички организми од нови материјали. Или се гледуваат на гасениците кои ткаат во чаурите тенки свилени конци. И средбите со исечените плодови може да го инспирираат творецот за сродни просторни творби. Така плоскастото парче дрво кој уметникот концентрично го исечува и го поставува во просторот, наеднаш добива поголем волумен. Исечените парчиња, во играта на сенките и светлината, добиваат ликовна содржина, го потенцираат волуменот, а наедно ги откриваат скулпторовите досетки. Во топката, која е најчист и најцелосен облик на волуменското постоење, современото скулпторство наоѓа почетна точка за многу преобразби. Творечката работа честопати изгледа многу едноставна, но не е така. И за едноставната идеја е потребен цртеж кој во почетокот само крок и запис на творечката идеја. Кога уметникот сака таа идеја да ја реализира, скицата мора прецизно да ја обработи. Предвидува материјал што ќе го употребува, размислува за најпогодниот начин на работа и за крајните обликовни вредности што сака да ги достигне. Таа скица станува често слична на технички нацрт, во кој се надзираат димензиите на идната пластика и незините составни елементи, нивниот меѓусебен однос и правилната реализација на облиците. Понекогаш скулпторот има можност да прави нацрти и на самиот материјал во кој ќе делка, длаби и пили. Ателјето во кој се создава таквото уметничко дело е слично на занечиска работилница. Во секој негов агол наоѓаме разни електрични и механички машини со кои скулпторот грубо ја обработува пластиката. Да не ги набројуваме разните орудија и помошни алатки кои висат под зидовите и на полиците. Но тој привиден неред крие во себе вистинска работна дисциплина, бидејќи орудијата мора да бидат секогаш при рака во моментите на творечката работа. Поради разновидноста на работата, скулпторските ателеја се големи поделени во неколку простории или агли. Просторија за цртање, работилница, складиште на материјалот и помала галерија која наедно служи и за чување на готовите уметнички дела. Одделни елементи скулпторот обликовно ги дополнува и доработува. Дури тогаш почнува да ги монтира во саканото волуменско тело, пластиката, и така тие стануваат носители на авторовата идеја. Руските конструктивисти запишале, и со мало количество на материјал може да се достигнат големи скулпторски волумени. Се до тогаш важело правилото дека се по голема скулптура е потребен по голем камен, по големо дрво или повеќе глина. Револуционерна новост творците можеле да остварат дури со изменетите постапки и со новите скулпторски материјали. На некои материјали честопати им даваме предност.
Скулпторите ги земаат нив затоа што се лесни и едноставни за реализација, но тие не даваат чист естетско-пластичен израз. Затоа, таквите материјали скулпторите ги бојат или им додаваат други материјали за да заживеат во уметничкото дело. И современиот скулптор не може да се спротистави на стариот едноставен начин на создавање полни пластични облици кој му ги нуди првобитниот материјал глината и лончарското тркало. Тој под раците го чувствува создавањето на обликуваниот волумен кој расте од аморфната глинена маса. Сите времења оставиле различни творби од глина, но секогаш како самостојни продукти во печена теракота или како садови. Истенчената ликовна креативност неслучајно ја здружува глината со еден исто така стар скулпторски материјал со дрвото. Глината му се подредува на дрвото, а нивното сожитие одрас на законитостите на природата, бидејќи мехтиот материјал секогаш му се подредува на тврдиот. Така се и по обликот и по функцијата ликовно оправдани. Старата идеја во ново време, во нова околина и во друг човек, повторно се раѓа во најсовремен израз. Тоа ја потврдува вечната потреба за искажување и потврдување на истите ликовни законитости. Топката е најхармоничен, најцелосен пластичен облик. Таа е основен облик на појавите од микро и макро светот. Топката плод или топката јајце најавува раѓање на нов живот. Топката со своите урамнотежени напнатости го принудува нашето око да ја гледа од површината спрема внатре или во обратен правец од центарот спрема површината. Топката симбол на нашето очно јаболко, органот за пренесување информации во визуелни одговор. Или, например, топката која ја открила творечката досетливост во едноставното глуварче. Топката целосно пластично доживување. Облик кој непрестано ја повикува раката на творецот кон полно доживување со пипање, побудува кај гледачот исто чувство кога го спознава со погледот. Ако топката ја исечеме на парчиња и нив релефно ги одвоиме, таа со испакнатите и вглабнатите делови ќе израсува динамиката на растењето, созревањето и одзивот на внатрешните напнатости на волуменот. И тие нови облици, изведени од топката, побудуваат во нас слични чувства. Сличноста меѓу движењето на конците на развојот и современата жична конструкција е очигледна и покрај тоа што првата е направена од функционална потреба, другата од потреба за уметничко изразување. Конструктивизмот се осмелил да ја отвори обликуваната површина на скулптурата и да ги покаже внатрешните напнатости.
Ти е како замислен скелет го армираат волуменот на конструктивистичките скулпторски творби. Треперењето на тенките жици кои излегуваат од еден или повеќе центри најавиле нов изразен елемент, движење на пластиката во просторот. Скулпторот конструктивист мора исто така да направи нацрт за идната пластика. Во современото скулпторство среќаваме најразлични конструкции составени од профили од функционалниот свет или од профили направени по желба и идеја на скулпторот. Таквите пластики најчесто ги изработуваат помошниците на скулпторот под негов надзор. Работата е долготрајна, тешка и досадна, но бара прецизно познавање на материјалот и неговата обработка. Денес скулпторот замислува такви конструкции и монтажи, чии елементи произволно ги разместува во просторот. Со тоа добиваме се понови и понови можности на разнородни комбинации. Алуминиумот е лесен, со пријатна сивкаста боја, не ргиосува и лесно се обработува. Неслучајно таквата потенцирана абстрактна естетска заклучена тврда целина убаво заживува во меката органска околина. Ликовната уметност од секогаш сакала да се ослободи од мирувањето и да го земе од животот движењето барем привидно. Скулптор тоа може да ни го долови со стапчести конструкции. Кога се шетаме по крајнив, нашето оддалечување го чувствуваме како движење на стапчињата кои се откриваат и скриваат. Од мекиот алуминиум, скулпторот лесно исечува произволни облици и ги составува во саканата композиција. Одделни елементи не може да завари, бидејќи алуминиумот бара посебна постапка на заварување, затоа се служи со набој и ковање. Тој мора точно да предвиди како ќе ја монтира пластиката за да направи дупки и набои на вистински места. Може да се составуваат плочи, стапчиња или одлеани облици. Ако не му се допаѓа природната боја на алуминиумот, скулпторот ја покрива со боја. Притоа не употребува обични бои и лакови, бидејќи со нив би ја покрил природната боја на површината и би постапил против ликовните законитости. Првобитната масна, благородна метална површина би станала структуирана и ефтина. Присноста на металниот материјал ќе ја сочува ако го елуксира, како што се прави во металната галантерија. Елуксацијата е долготраен хемиски процес. Прво ја наместуваме површината на алуминиумот со различни раствори во специјални базени. Чистите елементи ги потопуваме и тука со помош на електролиза, нивната површина се покрива со елуксален слој. Подоцна, во варењето во тој слој влегува бојата. Постапката бара доследно знаење, искуство и трпеливост, бидејќи може да се случи елуксираната површина да биде нерамномерна, поради тоа што боите се од органско потекло и транспаренти. Рамномерната транспарентна површина на металот ти дава на бојата метален карактер. Пример за калдеровите мобиле можеме да најдеме во природата. Кога ги гледаме, може би не ги доживуваме нивните пластични вредности, туку треперењето на обојните ламели во просторот, како да сме загледани во лисјата на дрвото кое трепери од ветрот. И заварувањето, познатата постапка за спојување на металните делови му служи на скулпторот кој работи со метал. Привлечните подеднакво дебели жици, палиците, го повикуваат творецот да си поигра со нив, да ги спојува во пријатни ритмички површини. Аморфните облици на растопениот метал и залепените палици на ритмичката површина се и естетски оправдани. Ламелите во таквите состави ја задржуваат првобитната изразна моќ, бидејќи го представуваат правецот и го насочуваат окото на гледачот.
Компонирањето од линиите на напнатост му дава на уметникот идеја да ги монтира така што ќе излегуваат од центарот спрема надвор, со што пластиката ќе биде попросторна. Кај скулпторските конструкции не можеме да се служиме само со допир или со визуелно доживување на нивните просторски пластичности, бидејќи за нив е карактеристично што немаат затворени површини. Нашиот поглед не застанува на површината, туку продира во внатрешноста на конструкцијата. Значи, го доживуваме нивниот внатрешен волумен. Таквите железни конструкции и пластики стојат и на отворен простор. За да ги заштитиме од пропаѓање, ги премачкуваме со антикорозивни средства. За заштита се добри и боите, што конструктивистите ги отфрлиле како туѓ елемент во скулпторството. Денешните неоконструктивисти не се откажуваат од нив и ги употребуваат во своите остварувања. Челикот што на аргиосува нема потреба од заштита. Неговата површина е мазна како огледало. Него најмногу го употребуваат скулпторите кои припаѓаат на абстрактните геометриски правци. Во современото скулпторство свое место нашло и електричното заварување поради својата употребливост. Со помош на електрична палица ги пунктираме и топиме споевите. Човекот никогаш не престанал да сонува за непознатото, непровереното и неоткриеното. Во сите времења сакал своите представи да ги реализира на свој начин. И денешниот скулптор, скулпторот на епохата на атоми и продор во Вселената, сака да ги реализира своите фантазии и веќе познатите земски појави и да ги воздигне во светот на уметноста. Неговите идеи, отелотворени во бесодржинскиот светол метал, не потресуваат и не вознемируваат, особено ако се во природа каде што стварноста ја доживуваме онака како што е, уште пореалистички. Така, на пример, ја посакуваме водата која тече од металната фонтана. Металот ни ја представува водата уште почиста и посвежа. Интензивноста на изразувањето исто така услов за сите кинетички подвижни скулпторски остварувања. Иако се честопати составени од најдени или веќе направени делови од машини, тие не смеа да останат само нивна имитација, туку мораат да предизвикаат во нас визуелна игра на ритми, која не одведува во светот на естетското доживување, честопати поврзано со сеќавањето на слични движења во природата.
Творечката фантазија не знае за граници. Некогаш скулпторот бил задоволен ако скулптурата зборувала со ликовната вредност, со статичноста и со среденоста на масата. Денешниот скулптор не се задоволува со тоа. Тој измислува композиции што пливаат, кои мораат да бидат што полесни и се разбират поинаков материјал. Полиестерските смоли се како создадени за тоа. Од нив може да ги одлева саканите облици, кои не пропуштаат вода и се скоро без тежина. Ако таквите елементи ги стави на водената површина, и најмалото бранување ќе предизвика движење. Се разбира, пред конечната изработка скулпторот мора да ги испроба елементите дали навистина се однесуваат така како што ги замислил. Со експеримент постановува како ќе ги насочи млазевите од вода во базенот за да не се појават мртви точки во движењето. Ја постановува јачината на млазевите за да се движат елементите кои пливаат по неговата желба. Важно е и тоа како се допираат меѓусебно. Бидејќи при долготрајно и силно удирање еден од друг, можат брзо да се оштетат или да им се скршат рабовите. Кога гледаме таков аквамобил, заборавна игра на елементите, кој се чисти по облики еднакви еден на друг, нашето ликовно доживување е во движење. Во бавното движење, аквамобилите се трансформираат во нешто живо, слично на органскиот свет. Синтетичките смоли се материјали со широки изразни можности. Досетливиот уметник знае да ја обогати со ликовен израз акрилната прозирна плоча со врежани или налепени додатоци. Ако, на пример, стави во неа канали по кои ќе се движи течноста, ќе ја трансформира во нов организам во прозирна перница со жива течност. Уште поедноставно, тоа го достигнува со преплетување на пластични цевки. За кружење и движење на течности треба погон. За тоа е погодна мобил пумпа или направа која испушта воздух и овозможува на течноста да се движи, да се пени и колоритно да се меша. Естетската вредност на течноста е во нејзината прозирност. Не смееме да ја заборавиме ниту светлината која овозможува играта да биде уште подраматична и попоетска. Може би за таквите пластики скулпторот бил инспириран од крвниот тек кај живите организми, бидејќи покрај ликовните чувства кај гледачот предизвикува и асоцијации на прекрасните бајки од микрокосмосот. Чистите кристални облици се особено ценети во некои современи скулпторски правци. Коцка кристалите со своето движење, со прозирноста, со прекршувањето на светлината може да ни доловат неверојатни видни појави. Стаклените, акрилните и пластичните материјали не овозможуваат да ги доживуваме истовремено и површината и внатрешноста на пластиката. Тоа се сложува со конструктивистичкото поимување дека површината на скулптурата е функција на незините внатрешни напнатости. Тие материјали може да бидат и обоени. При тоа, не сакајки, се подсетуваме на витражот во сликарството, чија основна убавина лежи во поврзаноста на боите со светлината. Денешниот скулптор го пренесол тоа сожитие во скулпторството. Но кај витражот, изворот на светлина е природен и доаѓа од една страна. Скулпторот пак, да не заборавиме, создава волуменски витраж.
Затоа ја опфаќа светлината, така што пластиката сјае од сите страни. Ако витражот, како сликарски вид, можел да вклучи широка палета на бои, скупторството не може тоа да си го дозволи, бидејќи преголемото шаренило на површините би го уривало единството на скупторскиот волумен. Изразната моќ на пластиката е секогаш во сведеноста на незините маси, во обликованите пластичности, во хармоничните односи, во просторските монументалности. Светлината во скупторството ја зел предвид уште футуристичкиот манифест и тоа онаа светлина која ја испушта самата луминопластика. Со отпадоците на материјалната цивилизација, со неупотребливите внатрешни гуми, со гумените ракавици и капите за бањање, скупторот знае не само обликовно да не изненади, туку и чувствително да не погоди. Дури и повеќе, современиот уметник го повикува посетителот во амбиентот што сам го обликувал. Посетителот се згрозува од денешниот технизиран и нехуман свет. Гипсените и полиестерските фигури уметникот ги вклучил во вистински соби, пивници, коцкарници со сите предмети кои таквиот амбиент ги содржи во секојдневниот живот. Со тоа го ослободува изразниот контраст меѓу мртвата фигуративност и животно убедливата околина. Уметникот го изразува својот поглед на светот на различни начини. Понекогаш што е ангажиран протест, некогаш сомневање или горчелива вистина за судбоносното отујување на денешниот човек од неговата суштина. Таквиот уметнички мементо е честопати проткаен со символика или со надреализам. Предметите за употреба од секојдневниот живот добиваат во новиот спој поинакво значење бидејќи се представени уметнички. Честопати тоа е шоу представа, која не се ограничува само на ликовниот елемент, туку во неа се вметнати и драмски, рецитаторски, музички и танцови елементи. Тоа е специјална шокантна уметност која има за цел да шокира со сите средства на изразување. Може би следните поколенија денешното време ќе го окарактеризираат како стил на преплетување на различни видови уметности. Со творечкото присвојување на просторот, човекот се ослободува од вродената теснотија на своето необјаснето талкање низ бесконечноста на времето и Вселената.